Матурантите денеска го полагаа вториот екстерен испит од државната матура, кој е по нивни избор. Матурантите кои во јуни нема да ја положат државната матура или не во целост, ќе можат да полагаат во август, односно на 12 август е испитот по мајчин јазик и литература, а на 14 август е полагањето на изборниот екстерен испит. За полуматурантите пак на 14 јуни, понеделник, започнува електронското пријавување за средно образование. Уписот има два уписни рока, јунски и августовскиот уписен рок, со тоа што јунскиот уписен рок има два термина. Првото пријавување е од 14 до 17 јуни, каде што електронски учениците треба да ги достават своите документи. Веќе 18 и 19 јуни ги доставуваат потребните документи во училиштето, а на 20 јуни училиштето е должно конечните ранг листи да ги истакне на видно место. Второто пријавување е на 30 јуни електронско, 1 јули документите се доставуваат до училиштето, а веќе на 2 јули училиштето ги истакнува ранг листите. Во августовскиот уписен рок, кој е најчесто за учениците кои што се на поправен испит, кои што се на испитна година или испити за оние поталентирани ученици, на 21 август се доставуваат и електронски, во хартиена форма до училиштето документите, а веќе на 22 училиштето мора конечните ранг листи да ги истакне.